Наместо да го европеизира Балканот, Европската Унија се балканизираше. Време е Унијата повторно да се европеизира себеси, а со тоа и Балканот, порача претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, кој се обрати на Конгресот на Пан Европа што се одржува во Виена. Иванов посочи дека иако Македонија сѐ уште не е дел од Европската Унија, нашата земја верува во неа. Тој појасни дека водени од оваа идеја пред 25 години започнавме да градиме Европска Република Македонија, но поради неодлучноста на ЕУ, нашата куќа како да остана недовршена. Неодлучноста на Европската Унија и на НАТО да ја деблокираат интеграцијата на Република Македонија беше една од главните причини за политичката криза во Македонија што кулминираше оваа година. Но Република Македонија не е исклучок. Речиси сите држави во регионот се соочуваат со некаков вид внатрешна нестабилност, политички и економски кризи, предвремени избори, па дури и безбедносни закани и зачестени терористички напади. Оттука претседателот говореше и за одговорноста што Брисел ја има кон балканските држави. Истакна дека поради заморот од проширувањето, привлечната сила на Унијата опадна. Унијата го остави Балканот неинтегриран, надвор од европските текови, а тоа се одрази на Балканот, но и на Европската Унија, рече Иванов и испрати апел до ЕУ да најде сила да продолжи со интеграцијата на земјите од нашиот регион. Унијата треба да покаже одговорност кон своите корени, кон Балканот. Да најде сила да ја продолжи интеграцијата на земјите од нашиот регион. Зачленувањето во Унијата е процес што не менува нас самите. Неодлучноста на Унијата да ги надмине блокадите и заморот од проширувањето доведе до ретроградни процеси во Југоисточна Европа. Осврнувајќи се на состојбите во Европската Унија, Иванов истовремено упати критика и порача дека состојбите во ЕУ во моментов не се добри, а Унијата мора да најде сила и да одговори на потребите на европските граѓани.